Домашните компании по се изгледа ќе извисат во испораката на поевтина струја од соседството. Иако се најавуваше, се уште нема договор за цената на струјата по која Македонија ќе ја купува од Бугарија во предстојниот период. Првата средба на работните групи во Софија заврши безуспешно. Наредната недела двете страни ќе ги продолжат разговорите за да ги прецизираат деталите околу цената по мегават час, како и трошоците на транспортот на струја. Македонската и бугарската делегација се уверени дека договор мора да има до крајот на месецов. Опозицијата во Македонија критикува дека договорот за снабдување со струја од Бугарија од околу 5 гигавати дневно и тоа по цена од 400 евра по мегават час македонските фирми ќе ги чини 2 милиони евра дневно. Велат ако оваа струја се произведуваше дома и ако работеа Рек, Битола и Осломе со полн капацитет, струјата ќе чинеше не повеќе од 60 евра по мегават час. Фирмите немаше да плаќаат скапа струја, доколку претходно владата не се трудеше да става провизии на увозот на јаглен и мазут и навремено се снабдуваше. Струјата ќе беше поевтина и доколку владата навремено преговараше за закуп на дел од производството, како што сега го прави со Бугарија, во истата или во некоја друга држава. Но тоа да го направеше пред половина година, а не како сега во 12:05 минути. Власта пак се правда дека договор е можен и земјава нема да се соочи со големи последици. Првиот човек на државните електрани вели дека ЕСМ во чии домен е производството на струја интензивно се подготвува за зголемување на домашното производство, со што би ги покриле потребните количини за домаќинствата и малите потрошувачи. За нас во ЕСМ и во владата рестрикции не се опција. Зошто ќе ви кажам? Затоа што интензивно се подготвуваме да го зголемиме домашното производство во електрична енергија и со тоа да ги покриеме количините на електрична енергија. Прво, за регулираниот пазар, каде што се снабдуваат граѓаните и малите потрошувачи. Меѓутоа, ако испорачаме само 60% од потребите на регулираниот пазар за домакинствата и малите потрошувачи, останатите 40% Ева на Хом треба да ги набавува на отворениот пазар, односно по многу повисоки цени. Според најавите, македонската делегација очекува да издействува цена пониска за најмалку 15% од онаа во моментот на берзата. Но проблемот е што за Бугарија како членка на Европската Унија важат стрикни регулативи за продажба на струјата на слободниот пазар. Инаку договорот за помош со струја беше постигнат на 5 септември на средбата меѓу македонскиот и бугарскиот премиер. Иако без прецизни детали, тогаш беше соопштено дека станува збор за количина меѓу 4 и 5 гигавати дневно струја, како и помош при транспорт на газ и складирање во постечките капацитети во Бугарија. Инаку стопанството веќе затвори дел од погоните поради високите сметки за струја. Во меѓувреме владата најави нов пакет помош кон крајот на месецов и тоа со цел за ублажување на последиците од енергетската криза.